Особено чест и задоволство ми е што во рацете ја имам оваа уникатна покана за свечената промоција на играно-документарниот филм «Ти си Алев», која што се случува на 22. вторник во македонската опера и балет. «Ти си Алев» е 11-тиот филм на професор доктор Сонја Ризовска-Јовановска, етнолог, антрополог, социолог, професор на МИТ Универзитетот. 11 од 13 до сега снимани филмови, повеќе од 25 години, таа е надвор на терен и истражува. Сето тоа го документира и го пренесува на гледачите, сите оние кои што сакаат да дознаат нешто повеќе. «Ти си Алев» е филмот кој што ќе доживее својата свечена промоција на 22, а ние во продолжение го гледаме трейлерот како наја и вовед за разговорот на оваа тема, да ги откриеме секако деталите за која содржина и тематика станува збор и секако со нашата драга соговорничка да ги дознаеме деталите и за промоцијата и за целиот овој процес на снимање на овој филм. Дали е можно некој во 21. век да ги почитува мистичните традиции на животот? Сега, после сиот овој пат, не се враќам во своето време и простор, пријателе, не. Сега нема назад. Време е, пријателе, да тргнам по патот каде мора сите да се соочиме со вистината. «Ти си Алев» на 22, како што веќе напоменав, ќе доживее својата свечена промоција во македонската опера и балет. Ова беше добро познатиот величенствениот Игор Джамбазов, кој што ја игра улогата на Алев во 11-тиот од 13 документарни филмови на професор доктор Сонја Ризовска-Јовановска, која што на огромна чест и задоволство ја имаме во денешното издание на Македонија денес. Професорке, добро утро и добро дојдовте. Ви благодарам, добро ве најдов, благодарам на поканата и многу ми е чест се овде да проговориме за Алев, кој е Алев и како стигнав јас до Алев. Да, токму така, верувам дека и гледачите ги интересира кој е Алев и како вие всушност дојдовте до Алев. Јас во самата најава напоменав дека ова 11 од вашите 13 така снимани филмови, дека повеќе од 25 години вие како етнолог, антрополог и социолог сте надвор на терен и истражувате за да сите овие приказни и ги споделите преку вашите документарни така филмови. И да ги финализираме, тоа да е многу битно. Значи, 28 години сум на терен и тоа во хетерогените заедници каде што мултикултурата стана не моја пасија, току стана моја професионална ориентација скоро во сите мои дела, не само во филмските проекти. И може би она што од етнологија почнав, па тргнав кон антропологијата и дојдов до социологијата на етнички групи, мојата професионална ориентација ми помогна да тргнам од поединечното, да се фокусирам на човекот, да одам на глобалното и да се враќам назад. И сите тие значи пресеци, да тргнеш од исконското, од каде што почнал за човекот, неговата екзистенција, па сето она поврзано со етникумите, поврзано со сето она смислата на животот и на кој начин обстојуваат заедниците, ми беше многу голема инспирација, меѓутоа и многу добар вовет, за да можам да тргнам на терен. За да тргнеш на терен треба да си подготвен, да знаеш како со луѓето. Тоа значи треба да се познаваш себе си, за да можеш да осознаеш многу нешта за другите. И како се случи вие да излезете на терен? Бевте ли спремни на што се може да наидете и што може да очекувате на терен? Уште во далечната 91 година почнаа моите теренски истражувања и како да ви кажам, едноставно сваќате дека тоа го носите во себе. Најверојатно тоа е внатрешното чувство, исконското, нели? Ние, за нас најважно е да имаме искуство, да имаме знаење, но ако не си го почитуваме внатрешното чувство или интуицијата, мислам дека не би можеле да дојдеме до тоталитет на културата, за да можеме да истражуваме за културните варијации поврзани со човекот, со екзистенцијата на човекот и смислата на живењето. Тоа е многу комплицирана тема и тоа е една многу, бара совршенство, бара познавање на самиот себе.
А одејќи на терен, можам да ви кажам дека на терен научив многу за животот, научив многу за не само за себе, туку научив многу нешта кои што ми ја објаснуваат смислата на животот на едно поинакво ниво. Бидејќи таму ги сретнав, ми се чини најголемите мудреци. Јас сум имала информатори по 108 години и тоа можете да замислите да ви кажуваат за 100 години свесност, што се како одело низ времето и низ просторот и сето она кое што било поврзано со човекот, ми се чини дека е клучна историјата. А и сето тоа вие го споделувате, како што кажавме, преку документарните филмови, така, за да и пошироката јавност дознае нешто повеќе од оно што вие на терен секако го осознавате, така, го забележувате и мудро на еден навистина убав начин го склопувате како реализиран и завршен продукт за љубителите на историјата и на човештвото, така, пред се. А вака, значи, јас со филмот почнав да се бавам далечната 2005 година, веќе скоро 13 цели години. И тоа дојде некако толку многу спонтано кога, бидејќи јас се занимавам со духовно-културно наследство, а тоа не можеме да го прикажеме секогаш, бидејќи материјалното можеме да го прикажеме. Меѓутоа, духовното, она привидното, она латентното, но она најважното кое што не држи, само може да се прикаже преку филмски проект. Бидејќи таму можеме да видиме нешто кое што не може да се каже и не можат сите да го видат. Меѓутоа, постои и преку тие филмски проекти, јас почнав да се реализирам. Почнав да допирам низ тој дискурс, бидејќи на тој начин оставав да имам и внатрешна и надворешна диалектика. Mm-hmm. И тој дискурс на филмскиот проект ми дозволи да допрам и до обичниот човек. А тоа ми беше и поентата, да допрам до свеста на сите. За да прикажам кој сме, што сме, бидејќи замислете луѓето кои што ги прикажуваат тие традиции, кои што јас ги истражувам, тоа, значи, се движело низ генерации, тоа одело од едни на други, а тоа е кодот на она кое што треба да го пренесеме и она да го зачуваме, но и на кој начин да го заштитеме. И тоа е она кое што ме натера да ги правам сите овие истражувања и да ги пренесувам на публиката. Да, ни сите овие истражувања секако дојдовте и до Алеф, кое што сакаме да го запознаеме и ние, и верувам дека гледачите ќе ги интересира кој е Алеф и како вие всушност дојдовте до оваа приказна. Алеф е нешто кое што многу ми значи во животот. Ми се чини како целиот мој живот да сум го носела во себе и сум чекала да дојдам до него. Бидејќи за да можеш да дојдеш до Алеф, ми се чини тоа е еден маркантен размер на времето и на просторот и во една кондензирана форма или во еден сингуларитет. Тоа значи дека треба да бидеш спремен на едно долго патување. И тоа патување кое што одејќи по патот ти се несвесен колку се осознаваш себе, mm-hmm, и тоа преку другите, бидејќи кога ќе тргнеш да истражуваш за другите треба да го имаш заборавот на себе, а всушност на тој начин влегуваш најдлабоко до себе и доаѓаш до оние трите нивоа кое што сите треба да ги препознаеме. Тоа се нашето јас, нашето не јас и нашето над јас. Mm-hmm. Само на тие три нивоа, низ тие пресеци знаеш каде си и зошто си, кој си и што можеш и што умееш. И тогаш се наоѓаш во средишната точка на Алеф, бидејќи Алеф е она која што треба да дојдеме сите до него и на тој начин за да сватиме дека сме ништо, а всушност сме се, бидејќи само кога ќе сме ослободени од материјалното, од се што не обкружува, ние сме самите со себе. А кога сме самите со себе, тогаш сме најблиску до Бог. И во таа точка нема поделби. Не се разликуваме ни по етникуми, ни по религиски припадности, не се разликуваме по ништо, туку сите сме поврзани во духовното и сите сме човеци. И тоа е многу значено пред се. Пред се и над се сите сме обични луѓе кои, така, што секако не поврзуваат многу други работи. Алеф веројатно ќе не натера да размислуваме многу за тоа кои сме, така, што сме и од каде сме и каде припаѓаме. Верувам дека многу одговори ќе ни донесе овој филм. Вие, како што кажав, ова е ваш 11-ти филм. Патот на дервишите, так, танцот на дервишите е нешто што верувам дека јавноста ве препознава по ова истражување, ова, така, ваше патување. Дали самото тоа патување ве насочи кон Алеф?
Јас со дервишите веќе истражувам од 2000-та година. Значи, тоа е еден многу долг период. Mm-hmm. За да дојдеш до овие духовни водачи, за да дојдеш до сите овие луѓе кои што ја практикуваат традицијата на трансцендентноста, mm-hmm. бидејќи трансцендентноста е нешто кое што треба да влезеш во едно мигновно воздигнување, за да можеш да го сватиш сето тоа. Тоа е нешто како да ја ставиш раката на срцето кое што чука, или да го ставиш дрвцето кибрит до дрвото. Значи, она каде што треба да се подвојат телото и душата. Mm-hmm. Таму во тој миг кога тие кажуваат дека доаѓаат во допир до Бога, и јас одејќи по тој пат, значи истражувањата ги започнав уште со баба Таир, кој што сега на жалост е починат во Тетово, во Текето, така да некако го добив и благословот од него, бидејќи начинот на кој што разговарав со него, тој ми рече, јас знам дека еден ден ти ќе направиш приказна за нас, и некако како да ми остави аманет со сето тоа. И потоа низ животот ние почнуваме да трагаме до најдлабокото, најверојатно кој ќе паднеме, кој ќе се изгореме или кој ќе дојдеме во пепелта, па за да можеме повторно да се дигнеме, мораме да станеме. И тој пат, значи, тргнав јас по тој пат кога не можев да сватам зошто некои нешто се случуваат околу нас, и на тоа патување стигнав до дервишите во некогашна Месопотамија. Тие ми покажа една друга патека во животот. Некако ми покажа дека ние треба да бидеме едно ич, едно ништо, за да бидеме се. И таа точка, кога ние сме ништо, некако ми направи да почнам да сваќам дека, како што рекол и Руми, кога ние ќе научиме да се радуваме на туѓата среќа, ќе почнеме да се радуваме и низ нашата. Јас во тој миг почнав да се радувам на туѓата среќа, и кога ги осознав сите тие нешта со кои што дервишите низ таа трансцендентност доаѓаат во допир со Бога, и што се прават, бидејќи тој нивниот вртењето и таа нивната сема не е вртење во круг, туку е нешто повеќе, спирално воздигнување и одење нагоре. И јас сум за тоа веќе да нема врт, не се вртиме во место, да не стоиме во место, и доста веќе револуции, веќе да одиме кон еволуција, кон совршенство. И научувајќи ги сите тие нешта за вртењето, бидејќи тие ги представуваат на тој начин и планетата, и космосот, и звездите, и сето она кое што е поврзано со нас, универзалните вредности, бидејќи ние сите само единствено нешто, само љубовта ни покажа дека е најверодостојна, е најпостојана, и таа го движи светот, таа не движи сите нас, сите веќе, може би другите факти ќе ги побиеме, меѓутоа не можеме да ја побиеме љубовта и не можеме да ја побиеме вистината, а тоа е она која што се стремеа дервишите. И на тој пат јас научив многу. Враќајќи се назад, веќе многу полесно можев, бидејќи најверојатно тоа духовно возобновување јас го почувствував во себе. Ако не го почувствуваш во себе, не можеш да дојдеш до тие луѓе. И кога дојдов до тие луѓе, јас ја имав можноста не само да разговарам со нив, не само да го споделат она кое што го чувствував, туку и да го документирам. И тоа да го документирам во тој нивниот транс, каде што тие се веќе предадени на Бог, и тие мене, бидејќи тоа е сето поврзано со суфизмот, а суфизмот знаеме дека е една совршена мистична филозофија на живењето. Значи, и Нури рекол дека за да бидеш суфи, значи ништо да не поседуваш, но и никој да не те поседува. Колку е убаво тоа чувство. Да можеш да бидеш предаден, а никој да не те поседува, или како што исто така рекол Руми, сакам да можам да пеам со птиците, како птиците, и да не се грижам кој ме слуша и што мисли. Тоа не значи дека ние ја губиме одговорноста за другите и за себе. Тоа значи дека ние треба да им се предадеме на оние кои што инсконското го носат. Птиците уште со нивното раѓање знаат да пеат. И тие го носат во себе. Кога ние ќе бидеме сигурни дека можеме како нив да се приклучиме, тогаш сме разбрале смислата на животот, тогаш сме разбрале многу нешта поврзани со човекот.
А тоа е многу сложена тема. Да, многу мудрости на целиот овој пат кој што вие сте го поминале во текот на овие 28 години на терен и создавање. Верувам дека ќе биде посебно значено за сите оние кои што ќе присуствуваат на самата оваа промоција и на Ти си Алеф, филм кој што ми се чини долго време чекаше својата промоција, но сепак ете наидовте и на покровители и на луѓе кои што помогна да филмот ја доживее својата светлина и на вистина убав начин биде испромовиран пред публиката. Да, филмот 2 години се снимаше, а 2 години чекаше. И точно на 22. јануари 2016 година беше финализиран. По 2 години, 5 пати ја закажуваме и 5 пати ја презакажуваме премиерата и сега се надевам дека, верувам дека конечно ќе ја има својата виделина. Но ништо не е случајно, зашто може би токму во овој период се случува промоцијата на Ти си Алеф? Па тоа е многу мој значаен ден, не би сакала за тоа да говорам, меѓутоа, тоа е ден кој што најверојатно е значаен и за Фениксот, за повторното раѓање и поврзан со мене и со мојата автобиографска животна приказна, но сакам да кажам за сите луѓе, како што напоменавте, кои што се вклучи, јас кога Алеф не знам ни како почнав да го истражувам и како дојде и вела дека она несвесното е всушност најсвесното кој што го носиме во себе, се вклучија луѓе на најентузијастички начин, сите. Сите, значи, за овој филм стоеме јас, моите деца и сите мои пријатели со кои што долго соработувам, како Јане Марковски, со кој што соработувам веќе неколку години, потоа Петар Милич, Трајко Симоновски, Таци со музиката, така да и што имаме авторска музика, професорот Абас Јахја, кој што сега ќе ни биде и гостин, изведбата на неј, потоа Дев, изведбата на господинот Джевдет, и помошта техничка на господинот Зија Плава, без која што ми се чини немаше да го финализираме овој проект, направија да дојдеме до едно веќе финализирано дело, а Игор Джамбазов... Како се случи Джамбазов да биде Алеф? Рековте во еден период критичен за неговиот живот, сепак застана по подолго време пред камерата. Така. Со Игор сме пријатели повеќе од и другари повеќе од 2 децени. Тоа значи дека се познаваме многу добро. Со него дури имав и соработка на филмот Скопје се е можно далечната 2006 година. Но сега, споделувајќи го сето она кое што го истражував, со таков жар, со таков горешт во себе, ја раскажав приказната, му реков ми треба Алеф, некој, нека го имаш Алеф, професорке. И така почна се, и тоа беше еден, да, тежок период за него, меѓутоа во еден таков тежок период, Игор толку многу, како цел живот, да ја чекаше и оваа улога да дојде маестрално пред камерите, представувајќи го Диоген во 21. век, излегувајќи од пештерата и барајќи човек во денешнината, ја прикажува приказната и патот на Алеф и она како ние сите треба да се преиспитаме дали сме дошле до Алеф, бидејќи многумина нема дојдено, а тоа значи не биле освестени за да дојдат до Алеф. А знаете, она неосвестувањето што значи кога ние животот поминува низ нас, а ние не го живееме. И кога ние ќе бидеме освестени, како што реков, за туѓата среќа, ако сме освестени за туѓата среќа, тоа значи дека ќе бидеме освестени и за нас самите. А тоа значи дека само ние со другите и кога кон себе ќе се свртеме, можеме да дојдеме во Алеф. А Игор толку тоа знаеше да го покажи, толку, не знам, некако како да си го чекаше и тој миг. Јас мислам дека и тој ќе биде сега многу возбуден, бидејќи филмот го нема гледано. Сега ќе на премиерата ќе можеме да го гледаме многумина филмот за да можеме да видиме зошто во ова време токму 2019-та кое што јас ја имам верба дека е година на будење бидејќи овој хаос, овој неред што се случува и потиснувањето на универзалните вредности, не би сакала да кажам губењето. Не можеме да го изгубиме она кое што го носиме во себе. Јас сметам дека само се потиснат и сега треба да излезат на сцена. Кога спомнав за сцена, сакам да кажам дека многу ми е мило единствената институција која што застана зад мене, зад оваа промоција е Македонска опера и балет, која што на вистина ми пружи во големата
значи сала, да можам да ја направам оваа премиера и тоа со многу повеќе настани, освен промоцијата на документарниот, игра на документарниот филм «Ти си Алев», кој што и тие луѓе кои што дојдоа во целокупниот овој проект кој што го планираме на 22-ри, дојдоа спонтано. Дојдоа како? И тие се поврзани во точката на целина, да се создадеме во секој случај. А тоа е концертот, како што веќе пред малку кажав, на го господинот доцент доктор Абас Јахја со неговиот син Аднан Јахја, кои што ни доаѓаат од Едрене, малку да не воведат мистичната музика, бидејќи јас се едно велам, оние кои што не знаат да слушаат музика, не знаат да ги слушаат и луѓето. Затоа првин сакаме да ги воведеме во музиката, мистичната музика, за да можат да го доживеат Алев. А потоа е планирана и ликовна изложба на господинот, нашиот познат хуманист Живко Поповски Цветин, што преку неговите феникси, ке 33 феникси, ке ни раскаже многу еден значен сегмент од филмот, раѓањето на Фениксот од пепелта, бидејќи ние мораме да гориме, да изгориме, па од пепелта да се родиме повторно, како што велат и турците хамдим, пиштим, хамдам, пиштим, не знам како беше понатаму, јандам, така, значи да и таа изложба, мислам дека ќе има понатаму свој пат, бидејќи знаеме ние дека она талентираност на господинот Цветин веќе почна да црта дури и дервиши во сема низ фениксите и низ цветната патека. И би сакала да кажам дека и ова треба да го финализираме надвор, бидејќи кој ќе излеземе да се дружиме, не сакав да зборуваме за политика и за поделби, туку ќе имам изложба на фотографии кои што ќе не допра до на како се снимаше Алев, за да видат низ кој пат поминавме, и е насловена од пепелта до вистината со Алев, и се надевам дека сите овие настани ќе можат да допрат до луѓето, да ја распакуваат пораката, да можат да почнат да се будат. Да. Јас ви благодарам што денес бевте дел од нашата емисија и верувам дека со вашиот разговор ги потикнавме гледачите да бидат дел од промоцијата на овој игран документарен филм. Дали влезот е отворен, кој се може и како може да се присуствува на промоцијата на «Ти си Алев»? Па, и ова не е случајно, бидејќи во «Ти си Алев» ќе бидат сите оние кои што се допрени до мојата душа. И ќе бидат сите оние кои што сум ги поканила, бидејќи е премиера, и сакам ова да биде миг за сите оние кои што низ мојот животен тек јас сум била близка, и таму со нив ќе ги споделиме сите моменти. А се надевам потоа дека ќе можат да видат и останатите гледачи. Да, се надевам и сигурна сум дека пошироката јавност ќе сака и ќе го види овој филм, кој што, како што кажавме, ќе говори малку повеќе, ќе не натера да се разбудиме и да се нурнеме малку длабоко во себе и во оно суштинското кое што всушност представува човекот, да го најдеме Алев. Ви благодарам за гостувањето, ќе ви посакам многу успех, уште многу снимани документарни филмови, приказни кои што ќе ги споделите со вашите следа. Ви благодарам многу. Јас верувам дека ќе имаме уште многу можности и многу дела и младите, и се надевам дека ќе можам и со моите студенти тука да дојдам со заеднички дела. Ќе ми биде задоволство. Останува на младината сето она кое што ние треба да им го спакуваме и да им го пренесеме. Ќе ми биде задоволство, секако ве очекувам повторно во нашето студио, и ви благодарам за денешното гостување. Ви благодарам и вам.